16. октомври е денот кога целиот свет му објавува војна на гладот. На тој ден илјадници хуманитарни организации организираат разни трибини, собираат храна, а наспроти нив, дури една милиарда луѓе во светот се будат гладни. За гладните во нашата општина и оние кои имаат потреба од хуманитарна помош, изразена во прехранбени пакети, Црвениот крст Кочани, во соработка со Организацијата на Црвениот крст на Македонија, организираат кампања под мотото «Помислете на нас», во која се собираат средства и од граѓаните, и од бизнис заедницата. Денес е светски ден, т.е. меѓународен ден на гладта, кој трае од 16. до 22. октомври, се спроведува низ целиот свет. Во тој контекст и нашето национално друштво, односно Црвениот крст на Република Македонија, во соработка со општинските организации на Црвениот крст, се спроведуваат активности низ целата територија на Република Македонија. Кампањата има за цел да го покрене мислењето на јавноста за сиромаштијата, како и начини за изнаоѓање на фондови за помош на ранливи лица. Ова е кампања која се одвива под мотото «Помислете и на нас». Самиот збор «Ден на глата», во кој се вклучува и нашето национално друштво веќе повеќе години наназад, во овој меѓународен ден на глата, како што рече председателот дека секаде во светот, точно на 16. октомври, ударниот ден за спроведување на оваа кампања. Како што реков, ние повеќе активности спроведуваме со клубот на млади, така да во наредните денови, во ова наредната недела, приметно ќе биде присуството на волонтерите на Црвениот крст на секаде на теренот кој што го покрива општинската организација. Во кампањата е вклучена и најголем дел од активностите се натовар на младинската организација на Црвениот крст на Кочани. Волонтерите ќе ги промовираат начините на кои сите граѓани ќе можат да донираат средства кои понатаму ќе се употребат за подготовка на пакети кои ќе се дистрибуираат на ранливите категории население. Сите овие споменати акции што ги кажа претходно председателот и секретарот се организирани од нас младите на клубот на млади при општинска организација Кочани. Значи ние ќе продаваме овие бонови кои се со символична цена од 20 денари. Ќе има на во трговскиот центар во Кочани со поставен штанд во 12 часот и во 18 часот, почнувајќи од денес, па се до 22 октомври. Според Државниот завод за статистика во Македонија има најмалку 60 000 сиромашни граѓани.